Околу 80 жители во карбинското село Калузлија со денови немаат вода. Славините се суви, жителите жедни. 5 дена има, 10 дена нема, така. Од 100 кабетер. За вода многу проблеми е. Нема ни вода, ни за бањање, ни за пиење, тоа не е голем проблем. Но проблемот не се јавува по прв пат, па жителите се снаоѓаат кој како знае. Лето, кога почна више жешко, више од тоа и навака нема. Нема ништо. Да. Зимата има, зимата не треба вода, од лето не треба. Ето, од кај се наоѓате се вода? Од доловите. По ѓолчиња така правиме, од тие, од таму да караме. За прање многу тешко, за пиење снајдеме се од таму. И немаме вода за пиење. Прстот на вината за сувите славини и за жетта овдешните жители го посочуваат во туѓата неодговорност. Таму гледам дека е настроја Качуо резерваро, не е заклучено, отклучено. Не, чиста изгледам шахтата горе, бил нешто имал умрено шахтата. Тамо не е заклучено ништо. Некој играт, фрлат по шахтата, нешто што било. Од друга страна, од општина Карбинци појаснуваат дека жителите на Калузлија понекогаш без вода се поради дефект, но во конкретниот случај вината ќе ја бараат меѓу жителите на селото. Таму јавното предпријатие неколку пати остануваше дефект во електриката на самата помпа за довод на вода. Така да таму и жителите меѓу себе си прават проблеми, си ги кинат цревата, си го кинат водоводната мрежа, прават проблеми, но ние правиме напори сето ова да се санира и мислам дека во најбрз можен рок ќе биде ова санкционирано, ќе биде средено, а жителите што прават проблеми ќе бидат санкционирани. На жителите на Калузлија во моментов не им останува ништо друго, освен да чекаат на реакција од општината. Сите молби и апели до соселаните не ги дадоа очекуваните резултати. Ова е проблем кој подитно мора да се реши, зашто слични недоразбирања во радовишкото село Бучим беа причина за голем конфликт кој заврши со еден убиен и 5 мина тешко повредени лица.